Вратете се во детството и подгответе вкусни пита триаголници со вашиот омилен фил. Кисела зелка, урда или сирење, или пак мелено месо, изборот е ваш. Денеска ви споделувам посна варијанта со прас. Во сад промешајте кисела вода, масло и прстофат прашок за печиво. Земете една кора и премачкајте ја со течната смеса. Превиткајте ја кората на четири дела и на едниот крај ставете од филот од испржениот прас. Превиткајте така што ќе формирате триаголници. Постапката повторете ја додека не ги потрошите корите и филот. Триаголниците наредете ги во тавче обложено со хартија за печење. Со останатиот дел од течната смеса, премачкајте ги триаголниците и печете во загреана рерна на 200 степени околу 20 до 25 минути. Точните мерки ќе ги најдете под описот на ова видео, а вие не заборавајте да ставите сабскрајб на мојот YouTube канал за многу повеќе видео рецепти во иднина. Имајте забавно готвење!